Кривогаштани доживува вистински инвестициски бум и ренесанса во сите сегменти од општественото живеење. Се реализираат историски и капитални проекти кои значително го подобруваат целокупниот квалитет на живеењето. На големо се пробиваат сосема нови улици и тротоари. Се градат канализациони системи во повеќе населени места, а за еден месец за првпат Кривогаштани ќе добие и урбано уреден плоштад, лоциран во центарот на ова населено место. Тој ќе биде уреден со травертин плочки, клупи, зеленило и друга урбана опрема. Општина Кривогаштани изминативе три години големи напори вложи во донесувањето на урбанистичките планови, донесувањето на проекти за градба кои што нормално се предуслов за развој на секоја една општина. Моментално во општина Кривогаштани најголем дел инвестициите се насочени кон комуналната и патната инфраструктура, урбаното уредување, така што општина Кривогаштани заслужува да биде една од општините која што без малку ќе наликува на една урбана средина во наредниот период. Моментално да напоменам дека во општината се реализираат над 10 проекти, чија што вредност е некаде приближно околу 3 милиона евра или поточно 2,8 милиона евра, а додека со претходно реализираните проекти ние како општина имаме досега реализирано некаде приближно 5 милиони евра. Освен во инфраструктурата, големи инвестиции има и во образованието, кои според изјавите на општината изнесуваат околу 1 милион евра. Комплетно се реновирани едното централно и двете подрачни училишта, а исто така се отворија и една градинка во Кривогаштани и центар за ран детски развој во селото Обршани. Со оваа градинка бенефитите се многу големи, бидејќи овдека децата се згрижени, местото е адаптирано за нивната возраст, тие внатре се едуцираат, исто така се играат, се запознаваат, се социјализираат. За родителите бенефитот е уште поголем, бидејќи ова овдека е земјоделско поднебје, каде што родителите цело време се по нивите, ги обработуваат, тоа му е нивната егзистенција, а овдека тие се на сигурно, нивните дечиња, се згрижени, нахранети. Се вложува и во спортот. Општината за прв пат ќе добие спортска сала која треба да биде готова до септември, а претходно беше изградено и повеќенаменско игралиште. Кое што веќе го користиме, значи деноноќно, тоа е со рефлектори, така да го користиме и учениците од ова училиште и другите категории на луѓе, ветераните, рекреативци и така натаму за подобрување на спортскиот и секојдневниот живот во општината. Со овие инвестиции задоволни се и жителите. Ние во Кривогаштани овдека во последно време како оваа населба да е преродена. Последниве две-три години тие работи, инфраструктурата и сите работи е направена на високо ниво. Дали се подобрува квалитетот на живеење во општината? Се подобрува и да, од страна други се населува, гледа дека ќе има перспектива. Овдека сега почна, сега пролетва, ова пролет да се гради нова канализација, одвод, кој што ние долго време чекавне. А кога станува збор за вработувањата, во Кривогаштани во периодот кој доаѓа, најавени се повеќе инвестиции. Кривогаштани има една индустриска зона која комплетно е продадена, а се работи на урбанистички планови за уште три нови зони. Едната од тие нови инвестиции која што се најавува започнува со градба за неколку денови, а се планира со работа да започне на 1 септември. Ќе биде еден огромен капацитет кој што ќе се простира на површина од околу 2000 метри квадратни, значи покриена површина, која што внатре ќе имаме две комори за одржување, односно и за замрзнување на тој преработен зеленчук и одделение кое што ќе имаме линија цела која што ќе се врши преработка на овошје и на зеленчук. Во моментов околу 50 до 70 вработување ќе имаме. Фирмата од Требош везе шари, која што во атарот на населеното место Славе изеде под концесија 554 хектари земјоделско земјиште и веќе почнува со обработка на истото. Според најавата од самиот инвеститор, од неговиот бизнис план, тука се планира да се отвори една фабрика за производство на, односно фабрика за сувомеснати производи перспективно, а во старото да се отвори една фарма за говеда, да се направат силоси, да се направи, значи, цел комплекс каде што ќе се занимава со производство на месо и месни производи. Во Кривогаштани се инвестираше и во здравството. За прв пат во општината пред неколку месеци се отвори пункт на итната медицинска помош.